Добро утро, почитувани гледачи. Денес ќе разговараме со господинот Стефче Кимовски, градоначалник и претседател на ГРОН. Добро утро. Добро утро. Господине Кимовски, повеќе сакате да говориме за Општина Карпаш како градоначалник или како лидер на партија? Како се доживувате во последно време? Пред се како граѓанин. А, тешко тоа. Пред се како граѓанин на оваа држава. Добро, веројатно тие две функции ги туркате паралелно, бидејќи сте подолго време градоначалник на Карпаш, но одамна сте и лидер на ГРОН. Ајде ќе почнеме како градоначалник. Актуелен бевте во последно време со особено со протестите околу изградбата на таа седумскатница во Карпаш. Што е проблемот сега? Кој се буни за градба во Скопје? Карпаш е дел од мојот живот. Морам да кажам дека во Карпаш сум се афирмирал. Благодарен сум и на тие што ме поддржале и на тие што ме избрале, значи на граѓаните, за да дадам резултат кој што граѓаните биле задоволни од тој резултат што е даден, а нормално како резултат на тоа не можеш да биде среќен кога ќе видиш дека и кога ќе искочиш сам на избори граѓаните ќе ти ја дадат поддршката, ценејќи го дека има човек од тие 65.000 граѓани кој води сметка за сите нив. Ние сега пред избори, во избори или било како, кажуваме се и се што, се плукаме, навредуваме, инсинуации, лаги и така натаму. Ама кога на крај граѓанството ќе го удри калемот, тие викаат, сепак, овој најдобро ја води општината и тоа навистина ме прави многу среќен. Има и протести, има и некои структури се, не можам да кажам дали се политички институт. Карпаш во моментов има над 65.000 жители. Но имам и советници кои што сакале да видат на пратенички листи. Е сега, јас сум за нив многу поафирмиран, многу повеќе знам, многу подолго сум во политиката. Еве, за некои што не знаат, јас сум во политика уште од 85-та година. Од градска конференција на Младина. Значи, сум бил во председателство на Младина на Југославија. Заедно со Бранко Азески, со Мило Джуканович, со нашиот поранешен председател Ѓорги Иванов. Сегашниот директор на НЛБ Тутунска банка ни беше председател на Младина на Југославија. Он беше пред Бранко Азески. Значи, сум ја печел политиката во најгорниот спрат на, како се викаше, зграда друштвено-политичких организација. Ние бевме последни младината, над нас беше ресторанот, а под нас беше ЦК на Југославија, ЦК на Србија, Социалистички сојуз и така натаму. Сакам да кажам, тоа е, кај мене е влезено веќе едно огромно искуство, можда и Божја дарба, нормално за тоа мора и да се прати, мора да се чита. Е, сега, сите овие луѓе, овие предиспозиции ги немаат за афирмација. За овие што сакаат да организираат протести и на се што им смета, секако потест на градоначалникот, они ќе го актеризираат со да му најдат мана, за да некако да, скренат вниманието на јавноста. До сега неуспешно тоа го правеа. И ова беше еден таков обид, каде што собраа негде околу 150 луѓе од цело Скопје. Од разни делови на Карпаш за зграда, која што првиот објект донезе, односно првите жители кои што живеат донезе, се преку булевар на 250 метра, да измислуваш дека нема се гледала војна болница од објектот, а војна болница е 300 метра одалечено. Во исто време, тие исти невладени организации, наводно во наводници, тие исти партии не реагираат овде на музеот на град Скопје, на Лима, кој што е на 5 метра. Па, не знам, хеликоптерот не можел да слета. А 4 согласности има од Министерство за одбрана и кога се прави планот на повисока зграда, на 28-ката, е сега 11-ката, пониска. Ама во исто време хотелот може на клинички центар да слета, ама 25-катниците од Лимак не му сметат. Мислам, тоа се такви абсурди. Објектот излегува на Собирна, голема улица, и веднаш излегува на два булевара. Ама ке собракеот ке бил закрчен, ама канализациите, дали, мислам, смешни работи, затоа што
Нити ја, нити дали, било кој. Дали, уште малку само ако може. Да. Нито јас, ни било кој. Не можеме да правиме што сакаме. Се прави прво генерален план. И тој генерален план кажува на секоја точка од градот Скопје, додека е урбан дел, што може да се прави. Кај ќе бидат собрхајници, кај ќе бидат паркови, кај ќе биде спорт и креација, кај ќе биде образование, кај ќе бидат државни институции, кај ќе биде домување. И таму генералниот план, значи некои пописмени од мене, университетски професори, планери од Агенцијата за просторно планирање, рекле, овде треба да има домување. Кога тука рекле дека е домување, нас ни преостанува тоа да го преточиме во детален урбанистички план и ништо повеќе од тоа. И сега, од друга страна, имам еден куриозитет. Јас сум единствен градоначелник во Македонија кој ги пренес сите ингеренции на службениците од секторот за урбанизам, на раководителот на секторот урбанизам во општина Карпаш. Јас не потпишувам ништо од урбанизмот. Значи, кому треба се даде дозвола, дали треба, дали не треба, што све документација, тие целосно одлучуваат и се ослободени од било какво моје влијание. Нити порано сум се мешал, нити сега. Е. И ти па излегуваат пак нив. Добро. Стефче им е проблем. Добро. Нема проблем. Ако им треба карактеристика да им се напише за да можат кај нив на претенички листи да влезат, нека дојат. Јас ќе им напишам карактеристика, за тоа сум квалификуван и ќе пишам све добро, дека многу добро сработиле во општина Карпош. Имаме уште многу теми на разговор, ќе ви дам уште околу ова. Имам, може би грешам, имам чувство дека живееме во едно демократско општество, каде што на некој начин, како локалните граѓани, да премногу си се противат на се што звучи на прогрес. Дали станува збор за згради во Скопје, за домување, дали станува за рудници, дали станува за депонии. За фотоволтаици. За фотоволтаици. Значи, ние сме сите против. Како да ја замислуваат или некои граѓани, Македонија, како зелена ливада, која што не треба ништо ново да се да изгори, да остане така, како што е. Може би грешам, ама ме интересира вашето мислење, може би како градоначелник. Знаете што? Истото чувство. Има граѓани кои што ќе те обвина зашто Лепенец се влива во Вардара, не обратно. Вардара се влива во Лепенец. Меѓутоа, јас сум градоначелник и на тие луѓе. Не се во прашање граѓаните, во прашање се политичките партии, а проблемот е кај граѓаните, што наместо да поклонат верба на тој што го избрале на последни избори и кој што пред две години му дале верба, и не сакаат или не се обидуваат да дојдат до мислењето на тој што најмногу го почитувале и гласале за негови изборите, конкретно зборувам за мене, значи 4 пати ме бираат тие граѓани. И тоа што јас сум познат по тоа што јас може да кажам нешто што не ви се допаѓа, но никако не кажувам лага. И сега, се што има проблем било каде, јас никогаш не се повлекувам, не се кријам од јавноста, точно им кажувам на граѓаните што е што е. Е сега, ќе искочи политичките партии, ќе ги излажат луѓето. И тука главни ровоци се во тоа, нивните локални колеги од местни комитети, дали се тоа од Левица, дали се тоа од ВМРО да помене, или овие, како се нарекуваат, независни за Карпуш. И тоа е тоа друштво кое се организира, кое што е против се. Вчера ставив на седница на Совет урбанистичките планови, кои што ги има оборен Уставен суд и законот вели, грешката што е направена при носање планот да се отклони и да се стави на седница на Совет. Долго време тактизираме, преговараме и им реков, добро, кажете што све ви смета во Карпаш 1 и Карпаш 2 за да имаме урбанистички план, за да можат луѓето кои што имаат кухи тамо, плацеви, бараки, едно друго, да си доградат, да си надградат, подкровје да смени, да реновираат, да ги откупат дворовите кај што се државни, бидејќи ако нема план, вие не можете да го откупите дворот, кај, каде ви е урбанистичката парцела. Значи, имаме повеќе работи што решаваме со тие планови. Ветување да добив од председавачот на Совет, од советник од Левица, кој што беа на интерфон вклучени, на интерфон господјата беше вклучена, која ме молеше и кој што вели 17.000 марки евра за 5 години сме дале кирија, купивме стара куќа, продадовме стан, се што имавме, дадовме, сега кредити сакаме да земеме за да направиме куќа за нас, не можеме веќе 5 години чекаме. И они тие ветија дека
oni će glasati pod uslov ako strne sve što ne im svidja. Vkupno 4 raboti, ne im se svidja. To bi ja zgradički P plus 3, P plus 4, sve ih strnav. Među koji i objekt koji što je vcrtan на семејството, на потомците на народниот херој Орце Николов, кој што дојдува кај мене и ми кажа, дек, кога е правен после војната, дадени се станови на мајката на Орце Николов и на роднините, сега тие се денационализирани, сите улици, луѓе се останати на улици. И ме молат, може ли ова парче земја ни е вратено со денационализација, нешто овде се вцрта, за да можеме да си ги решиме стамбеното прашање. Каков човек би бил јас, кој што седам на столицата, кој што е направен од коските на Орце Николов, да кажам, не ме интересира да го идете надвор. И ние сме и против такви... Да. Значи, кај мене доаѓа сите луѓе со разни маки. И политиката не би била политика ако не отвара спорни прашања. Добро, што е све спорно, ајде да го отвориме и ајде да најдеме компромис. Јас нудам компромис и вчера и ги тргна од дневен ред и тие планови. Сега, за какви луѓе ние разговараме? Екимовски, добро, вие сте и политичар, лидер на партија. Амбициите, веројатно, не се ограничуваат кога сте лидер на партија, само на обштината каде што се сте. Но, гледате, си имаме на ситуација дека многу градоначалници се и лидери на партија. Сега и Кумановскиот градоначалник формираше движење. Вие сте градоначалник, Гостиварскиот градоначалник, Тетовскиот градоначалник. Дали тоа ви дава за право дека таа позиција ви овозможува едно постабилно гласачко тело и како на овие избори гром ќе се позиционира, бидејќи гледаме дека политичкава сцена се движи, има нови партии, се двојат и албанските партии, и македонските. Како ќе настапите? Дали сте вие, оно што вели Мицковски, опозиција на опозицијата, дали сте власт, како ќе се позиционирате? Проблемот кај Мицковски што си е он сам на себе опозиција. Тука е главниот проблем, а не сме проблем ние како опозиција на опозиција. Јас имам своја партија, тој си има своја партија. А како тоа опозиција на опозиција? Како можам мене во Карпош не ме блокира СДСМ? Ме блокира ВМРДПМН. И неговите другари. Ако јас за потребите на општината Преск, случајно место кај вас, Лјупче Николовски се јави кај министерот Лјупче Николовски, човекот веднаш кренува на телефон. Ако било каде во оваа држава, во овие институции се јавувам, а ја никош не се јавувам за лични проблеми, немам такви проблеми. Секогаш ми кренува на телефон и што треба за локалната самоуправа е завршено. Што лошо да кажам за тие луѓе? А во исто време имам луѓе со кои што заедно сме оставиле власта и со кои што со тој програм ние сме победиле, прават се за да тоа го блокираат. И во исто време гледаш дека на главната политичка сцена во Републикава, дека зборува небулози, дека нема никаков концепт, дека е против се и се што, во Карпош да не се донесе буџет, во градот све ако може да се блокира, што полошо тоа да биде по-добро, градски собраке да не земе плати. Сега гледам 4 инвестиции таму во енергетскиот сектор. Сите 4 не чинале, сите биле далавера, сите биле... Абе, може ли сите биле да се далавера? А сите различни договори. Не знам, едниот ќе имало субвенции, но... Абе, другите нема субвенции. Како може сите да не чинат? А во исто време ние сме должни согласно Киото протоколот да намалуваме емисија на гасови во атмосферата, да се намалува тоа што се користи енергија од рек битола, зелената енергија да се зголемува неговото производство и така натаму. Како можеме ние да бидеме против такви инвестиции, да го лажеш народот, ама 70% ќе било од надвор деловите, е па сега произведуваме ли ние фотоволтаици или не? Таму ќе се запостат ли луѓе, ќе влие ли тоа на GDP? А слушам се збори за милионски суми на инвестиции. Да бидеш против се и се што. Ако ги треба се дела пари, е против тоа не си. И ќе си го изласаш и буџетот, ќе си земеш парички за своите општини, за Карпош, најмалку. И тоа се сети подпредседател од Битичи за Карпош, ништо не говориле, а за градоначалниците на ВМРО, да помене, кој зел 110 милиона, кој зел 70 милиона, кој зел 60 за Карпош, 15 и 600. Знаете, она како кога во фамилија, во семејството имаш едно дете кое што е поспособно и дете понеспособно и повеќе влечеш кај понеспособното, рачунаш дека сметаш дека ова полесно ќе се снајде, така и веројатно за мене сметаат. Ама тоа видовте да го блокираат буџетот, централниот буџет, нели цело време тврдат дека се ајдуци и ДУИ и СДС и така натаму, тој буџет го изгласа, ама овој Карпош нема проблем.
Како? Кабила Касани нема проблем. Тој буџет си го гласа, ама Карпуш им смета све. Кажете јасно дека ви сметам јас. И јас ќе се тргнам, кога да не сте поспособни од мене. За жал, они се многу понеспособни од мене. И не можам да им оставам простор на неспособни, на луѓе што лажат и на луѓе што едва и чекаат да се докопаат до власта. Не да го подобрат животот на граѓаните. Туку напротив, за да можат да владеат и тие да живеат подобро. Дали тоа ви го дефинира и политичкиот став на изборите, што го говорите како позиција што ја доживувате на ниво на градоначалник, дека тоа се чувствува и во државата и дека тоа ви дава за право да имате еден политички став? Јас имам политички став следно. Овие граѓани на Република Македонија цело време плачат дека не ми убаво. А цело време ми се менуваат две партии. Или е СДСМ само на власт, или сами ги бираат. И цело време плачат дека не им е добро. Да вратиме 2016-та, све исто, потпуно исто. Дека е заробено државата, не веруват во институциите, многу криминал имало. Дали е се исто, како 2016-та, а да дојде СДСМ? И сега, заја полека догорува свеќата на СДСМ, сега тие истите, истата реторика ја имаат, но ништо не можеш да видиш што мислат за подобрување на животот за граѓаните. Гледате како се селивме, на крај ке се гласаме меѓу себе. Ни отидува децата. И буа не ги пецка затоа што се блокира цела држава, цел систем, како да сме аутисти. Никој не нуди решенија во делот на здравството. Никој не нуди решенија ова образование, дали во ред цела реформа во образованието да укинеме, како се викаше, екстерното оценување. Никој не води сметка каков ни е безбедносниот систем. Околу нас се случуваат војни. Слушаме ли што ни кажува Бајден? Ако запре војната во Украина, ќе видите што ќе случи на Балканот. И ние се однесуваме како аутисти. Во една поголема глобална, како ќе не погоди тоа нас? Видовме ли што ни се случи со короната? Се радувавме на 5000 вакцини. Не треба што поскоро да станеме дел од таа Европска унија, за да можеме да имаме некој бенефит економски. Ама додека не дојдеме до Европска унија, треба ли да мислиме ние на овој народ? Ако дојде до глобална војна, секој ќе мисли за себе. Никој нема да мисли за нас. Ние не ги отвараме. Мене ми е жал, морам да просивам. Не можам да видам дека и Ману во вакви тешки ситуации ќе излезе со една стратегија да ја понуди на политичките партии да се најде некој компромис, да седнеме сите заедно. Какво... Дајте ме да најдеме најдобро можно решение како да не се развива државата. Каква ви е соработката со градоначалничката? Коректно, најнормално, професионално. Та се формираше или презема една партија. Дали тоа значи дека Гром и партијата на градоначалничката ќе продолжат да соработуваат и на централно ниво? Се говореше дека таму за таа партија може би стои Груевски. Дали Груевски навистина стои таму? Јас сум сигурен дека за таа партија не стои Груевски. Отворен сум за соработка со сите партии во Македонија, освен со еден човек, освен со Христијан Мицковски. Иначе со сите партии сум отворен за соработка. За било каква партиска соработка досега со господијата Арсовска неаме разговарано. Нити пред преземањето на партијата, нити по преземањето. Декоја платформа за избориве за кампањата подготвувате? Апсолутно, да, апсолутно подготвуваме. Ние се подготвуваме самостојно да настапиме. Доколку има други помали партии кои сакат да настапат заедно со нас во ред, доколку не, ќе настапиме самостојно на изборите и токму ова прашање мораме да го отвориме. Многу прашање имаме кои треба да ги отвориме. Што ако до 2030 не влеземе во Европската унија? Не отвориме преговори, односно не влеземе. Тоа треба да му одговориме на народот. Каде ќе ги водиме? Уште ли ќе им збориме, немаме друг пат, освен европскиот, а тие ќе не држат цело време во надвор. Ќе најдеме решение за подобар стандард на овие граѓани. Ќе отвориме ли шансите за инвестиции на ова држава и требат инвестиции, ова требат работни места да се отвараат, наместо да ни одат децата надвор да останат овде. Ќе решиме ли проблемите? Гледате дека остануваме без доктори.
останува без медицински сестри. Кој ќе не лечи? Не треба странски инвестиции. Ние дома, дали имаме доволно средства? А тоа е клучот. Странските инвестиции треба да дојдат. Како да инвестираат во енергетика? Така, ние не гледаме напревар во тој дел. Во делот на инфраструктура, во делот на енергетика, во делот... ќе се возим уште со возови кои што просечна брзина им е 45 км на саат. А тоа си големи средства. Или ќе преземе нешто. Тоа чини многу. Ќе направиме ли големи проекти во кои што ќе повикаме цел свет инвеститори да дојдат кои сака да инвестира? Јас мислам дека Македонија може да направи проекти кои што во наредните 10 години минимум 50 милиарди странски инвестиции ќе влезат во Република. Во кој домен најмногу гледате развој? Во Вардарска долина 11 хидроцентрали треба да се направат. Е подржувате тоа? Апсолутно. Пругата треба да се изместува. Треба да направиме пруга, брза пруга која ќе иде над 200 км на саат, и едниот коридор и другиот. Кајме во Македонија хотел со 5 звезди, кајме спа центри, одиме во Сандански, одиме смешно, Тјустен дил Белуги има хотели со 5 звезди. Кажете ми што правиме за туризмот? Имаме намер уште 200 години да оградиме патот за Охрид. Ред ли само Охрид да биде единствена точка, дестинација, која што хаос направивме од тој пат да ни биде за туризмот, или треба да развиваме и Шапка, треба да развиваме и Маврово, треба да развиваме Галичица, да ја поврзаме со Охрид, треба Пелистер, не е срамото уште со лифтовите од Тито да се возиме на Галичица. Кожув се наоѓа на цела северна Србија, на Кожув може да скија, да летува и така натаму. Ама таму имаше протест, таму требаше да има и рудници, ама тоа некако не промена на Кожув се. Тука е проблемот. Не уби малогранштината, не уби политичкиот популизам, да се додвориме на граѓаните. Нас ни треба водачи кои ќе се додворат на државата и кои што ќе води сметка за државните интереси, кој ќе направи добро за државата и наследните избори нека падне. Ама нека направи добро за државата. Не може некој кој ќе ги буцне граѓаните, народот или партиите. Сега гледате што? Тој е против овие фотоволтаици и други гасни централи и не знам што, ама овие претходно беа против рудниците. Секавате? Да. Има инверзија сега. Гледате какви идиотски потези и на едните и на другите. Идиотски, кои работат на штета. Знаете ли дека во рударството истражено ни лежат неповратно 20 милиарди евра? И замислите, во наредни 40 години ние по 500 милиона евра секој година да вадиме од рудно богатство. А тек друго што ќе се истражи. Ние треба да развиваме се. И електроника, и машинска индустрија, и преработувачка индустрија, и земјоделие, и рударство, и се сега се веќе стандардите, други. Што ги лажеме луѓето? Вамо ќе најдеме мана за рисот Марко, вамо ќе најдеме мана чавките на овие, како се викаат, ветеринарите ќе ги удирале чавките, вамо гуштерите ќе се испечеле фотоволтаиците. Абе, кај што има, што ќе живееме? Гледам дека генерално размислувате на еден економски начин, политиката тоа е клучот за што треба да разговараме. Многу, а тоа криминал, краде. Абе додека светот светува ќе има и крадење и криминал и од Турско се крадело, од Турско, а што во Америка е? Некни ми кажуваат еден господин кој што го знам од Њу Џерси, заградил во затвор и ми кажа тој сенатор го извади. Јас лично го познам тој сенатор. А шо кај нив тамо е, политиката не се меша. Само кај не се меша. Од кај ги научивме тие работи? Шо јам ја од тоа, или вашето семејство, ако јас сум во затвор или јас сте во затвор? Кажете како ќе создадеме услови за подобро живење? Кој е овој концепт? Нудиме концепт во кој што сите да влеземе во администрација. Па го оставивме стопанството без кадар. Без кадар, немаме веќе ни продавачки по продавниците, по моловите. Значи, све гледа да влезе во администрација, да дојде лесно до било каква диплома, да чекаме. Ние треба да го развиваме приватниот сектор. Него треба да му создадеме услови. Јас сум единствен политичар во оваа држава кој што вели, дај да го запреме вработувањето во државната и во јавната администрација, освен во здравство, во образование и во безбедносните служби. И све што е вишок од било кој дел да се префрла таму каде што нема. Можно ли е цел време да викаме дека немаме судии, немаме обвинители, а во исто време имаме правници, еден куп во институции кои што седат така, немаат работа и наместо да ги упатиме, да им даеме 2 години си положат правосудни испити и да ги префрлиме таму каде што се потребни, истражители и така натаму, тие што средно викаме немаме чувари во затвор, зошто да не оди чувар во затвор? Или
Господја која е средно школа, зошто да биде, да не имаме негователки по по детските градинки. Ние наместо да имаме три негователки на 15 деца, ние имаме една на 26 деца. Како ги чуваме тие деца? Како ги воспитуваме уште од малечки? Водиме ли сметка? Се однесуваме како да сме аутисти? Ништо не преземаме. Можно ли е на природно-математички факултет да се запишат 9 студенти? Кој ќе ги учи децата математика, кажете ми? Па нема ни за македонски кој гарантира дека сите ќе влезат во образование и наместо да даваме тука стипендии, не знам што, и ќе седнеме да кажеме, чекај, не, јас искрен ќе бидам. Јас сум завршил економски факултет, но јас мислам дека ако се запишев на машински, електроградежен, архитектура, природно-математички, може би уште ќе студирав. И тоа честно го кажувам. За мене се тие факултети многу потешки. Ќе изградираме ли ние, што ни е најбитно во државата? Како вие можете да обезбедите професор по информатика со 30.000 денари плата? Кога во приватен сектор добива од 1.000 до 3-4.000 евра? Тоа значи дека не можеме да бидеме аутисти. Ние мора да внесеме закон со кој што на тие луѓе ќе им дадеме поголема плата за да не ги образуваат децата. Ако имаме дефицит на математичари, мораме тоа да го сториме. Ние не може да седиме така. Дали верувате? Ова е многу сериозно. Веќе не ни се преуват учителки за основните училишта, за децата. Сега веќе во Карпош земаме некоја господја била во Шуторизари, друга била во Тетово, по таму ги не се преуват никој млади за учители. Луѓе, што правиме? Во сериозна криза ќе паднеме. Но, како што велите, ние се занимаваме со политика. Со тривијални прашања. Сега е актуелно, дали консензуален председател, дали премиер. И сега, извини, Лјупче, гледай се што се случи. Сега ќе одиме на избори, овие што цело време надржат во оваква ситуација, трите овие партии, ФМРО, СДСМ и ДУИ, од рекламниот колач во изборите ќе земат 90%. Сите останати ние, и Левица, и Максо, и јас, и ако е Демократски сојуз, Билка, сами и овие огнени, не знам што, ние 7% од рекламите. Значи, пак сите други да ги изолираме, да не се слушне друго мислење, да видиме дали некој има друго нешто да предложи во ова држава да каже, само ќе ги слушаме нив со нивните реклами така натаму. Нигде немаме соочување, нигде немаме лидерски двобои, за да народот виде. Јас ви гарантирам дека јас во Карпош нема да победев ако немаше соочување меѓу кандидатите за градоначалници, да граѓаните непосредно видат кој е од тој најдобар да ја води општината, конкретно да ја води државата. На клучни прашања кои што треба да дадеме одговор. Па ајде да видиме таму дали ќе збориме, неаме друг пат освен европскиот. Чекај, може би некој знае и некој друг пат? Колку... Ако 100 години седиме во предворитето на Европа, вие 100 години ќе викате неаме друг пат освен европскиот? Колку пратеник очекувате овој пат и колку мислите дека Максу и другите градоначалници ќе освојат? Како ќе биде составот на овој парламент? Бидејќи сите очекуваат дека коалициите, за коалициите, против, повторно имаме еден биполарен свет се наметнува. Колку маливе партии може да пенетрираат и да направат некаков баланс? Иако гледам дека кога сте во таква позиција, мора да балансирате меѓу националното и рационалното. Меѓу левите и десните, тоа е тежок пат кога имате една таква стратегија. Јас никогаш популист не сум бил. Не велам дека тоа популизам, но еве ова прашање дека треба се запре во администрација во Рутоне, тоа никој не го збори и тоа не е популярна мерка, но е корисна за државата и за народот. Најздраво ќе беше за општеството да имаме една изборна единица. Никој никому на врат да не му седи, никој никого да не го части пратенички места, сите ќе се излеземе, кој колку ќе освои толку. И постизборни коалиции да се прават, сите да имаме еднакви можности за представување и тоа ќе беше најздраво за општеството. Вака системот е направен да ги фаворизира овие три големи партии. Колку ќе освои другите градоначалници, не знам. Јас ќе се потрудам максимално добро да се представиме пред граѓаните, да понудиме различно од овие што нудат. Впрочем, може ли да видат луѓето таму каде што сум ја практицирал власта, дека секогаш сум имал резултати, на граѓаните ќе биде да одлучат дали и колку ќе ни дадат верба. Ако ни дадат верба, можно е да имаме промени и можно
е да имаме да отвориме крупни прашања за кои што треба да разговараме. Јас како политичар, како жител на оваа држава, не можам да се сложам Украина да отвори преговори. Држава која што е во војна, која што не е дефинирана границата, и се отвора преговори, да ги прашам, ги отворивте преговорите заедно со руските тенкови што се тамо, и тие ќе влезат со сухоите заедно. Ние тоа све треба да го трпиме. А измислија на Албанија причина, еден градоначелник бил уапсен, и тоа било причината зошто грците ги блокираат. Да бев на местото на Еди Рамо, од тамо ќе наредев јавно пред сите, со неговиот Мерцедес, со пратња, со мотори, да го извадат од затвор и да им го однесат, да видим дали ќе биде тоа причината за блокадата на Албанија. И оно што мислам дека треба да направиме, час поскоро треба да реализираме отворен Балкан, и ние овде, земјите од Балканот, треба да се потрудиме да имаме заедничка политика визави Брисел, кој што се живува со нас со години. Таа иницијатива е почна, но и прашањето, пристапни фондови, едно друго, за да не држат како своји вазали, премалку пари даваат. Но повеќе треба да дадат. Кому чуваме ние со бодликава жица границата на Кегевгелија? Од Гевгелија до Дојран и така. Нашата или нивната? Тие не доаѓаат за да седат у Скопје, сака додат во Брисел, во Берлин, во Минхен и така натаму. Затоа што ние тука го правиме и го правиме ревностно цело време, го браниме нивното предворје, многу пари треба си дадат. И за да го правиме тоа, ние треба да бидеме дел од нив. Зборувавме дека кој ќе станеме членка на НАТО, ние нема да бидеме наменито туку кај што ќе се утврдува менито. Па еве сега седнавме на таа маса. Видовме нешто ние да искористиме, нешто да удреме ние негде на маса. Турција си стави вето на влезот на Шведска во НАТО, си реши некој свој проблем. Ние ќе решиме некој свој проблем. Добро, ама, ние тие алатки ќе користиме или само ќе викаме дека сме мали. Ама кимски велат па дека нашите фирми не се подготвени да конкурираат на големи бизниси и во НАТО и во ЕУ. Добро. Да прашам војниците зошто не се адаптира некој. Да, сте биле да... со председателот на комората сте студирале, гледаме дека комориве се лавираат ни таму ни ваму, очекуваат стално тендери од владата, од државата. Нашето стопанство некој не застанува на здравје. А добро да прашам украинските војници јадат компоти, јадат паштети, им треба овошје. Зошто со тенковите и со хеликоптерите заедно не отидоа голем дел од конзервната индустрија во Македонија, што се произведува во Гевгелија и така натаму? Зошто да? Ајде објасни ми зошто. Па зошто го даваме тоа така? Чекај, ние ќе даваме тие паричките што ги добијат од Европа и од Америка, дајте малку и на овој народ овде. Еве дадовме без пари, ама во исто време со тоа ќе отидат и конзервички. Затоа пиперки јадат таму на фронт. Така или не е така? Така е. Значи ние не може, ние ја следиме нивната политика, од таа политика трпиме штета, земјоделските производи ни остануваат на нива, штрајкови имаме, јас ќе ви кажам, јас огледувам малини, имам хектар и пол малини. Претходната година, пред да биде војната во Украина, беше 240 денара откупна цена, оваа година беше 90 денара. Тоа е директна последица од војната во Украина. Нема извоз, 40 денара за берење, 20 денари за сортирање и замрзнување, каде е копање, каде е фрезање, каде е врзување, каде се пестициди, каде е прихрана. Треба уште 30 денара да донесеш од дома. Да завршим, а мислам дека требаше можеби нафтениот бизнис да влезете подобро ќе ви беше. Ама не е работа, чекај, не можеме сите со нафтен бизнис, некој ќе живее 11% од граѓанството живеат од земјоделие. Ние треба да видиме што да му создадеме простор да се развие тоа земјоделие. Многу добро живее од малините и од капините. И тие минатата година поредува многу лошо. Да, добро. Пример ги спомнува. Пример ги спомнува малините. Еме за многу други работи. Утре ќе се обновува Украина, наши градежни фирми треба да ги подготвиме, треба да им отвориме работа овде за да утре можат да работат таму. И сите овие што ние овде, нема градежници за овде да работат. Сите овие што отидоа во Германија, се отидоа луѓето во Хрватска, се отидоа во Белград, неќе не чекаат нас да се изживуваме во нив. Утре во Украина ќе се градат ли згради, ќе се градат ли куќи, ќе се градат ли инфраструктура. Па Европа па ние, се подготвува за да гради таму. Тие фирми ние треба овде да им даваме работа да бидат во кондиција за да можат утре да конкурираат таму. Зашто сега ќе ти бадат референца. Да. А ние овде сме во процес на дезинфестирање и со што ќе одиме? Со фирмичка која има 5 мајстори, кој ќе ти даде работа за тоа? Господин Стефчак, имуски ви благодарам што бевте гостин во утринската програма на Слободен Печат. Добро што кажавте за диалози со другите лидери. Мислам дека ние се подготвуваме за еден таков серијал. Очекувам дека ќе бидете
гостин во тие дебати каде што ќе имате соочување со другите лидери на партиите. Благодарам. Ви благодарам, честно. Продолжуваме со останатите содржини во Слободен печат.